Новиот модел на култниот спортски автомобил на Volkswagen, Golf GTI, за првпат се појави на европскиот пазар во 1976 година. Имајќи го предвид значењето на овој автомобил во палетата на брендот од Волфсбург, кој досега се има продадено во околу 2,5 милиони примероци, не е за чудење што подготовките за големото славење веќе се започнати. Во чест на ова полувековно постоење, Volkswagen го покажа моделот Golf GTI Edition 50 на 24-часовната трка на стазата во Нурбургринг. Јубилејниот модел, обоен во светло-црвена боја, што продефилира по тркачката стаза во Германија, има моќност од 239 киловати или околу 320 коњски сили и ќе одбележи историјата на брендот како најмоќниот Golf GTI досега. Но она што е поважно за фановите на спортскиот Golf е дека овој модел оди во сериско производство кон крајот на 2025 година и ќе започне да се испорачува во првиот квартал од следната јубилејна 2026 година. Golf GTI Edition 50 има нова, тјунирана DCC спортска шасија, фино прилагодено заклучување на предниот диференцијал и високо прецизно прогресивно управување, што дополнително ги подобрува перформансите на овој јубилеен 50-годишен модел.